Вчера во 15 часот и 15 минути во полициската станица во Штип, 25-годишен жител од село Шашаварлија, Штип, пријавил разбојничка кражба, сторена во место викано Бостанлик, атар на селото Шашаварлија. Истиот ден, околу 9 часот и 30 минути, 37-годишно лице и уште четири малолетни на возраст од 15 до 17 години, сите од Штип, кои биле со патнички моторни возила, Лада и Форд Мондео без регистарски таблици, на напред наведената локација, сопственост на таткото на пријавителот, извршиле бесправна сеча на дабови огревни дрва во количина од околу 3 метри просторни. Истите биле забележани од страна на пријавителот и неговите родители и се обиделе да ги спречат во понатамошното извршување на кривичното дело, но од страна на лицата биле упатени сериозни закани по животот и телото, по што и физички ги нападнале, удирајќи ги со клоци, тупаници, дрва во пределот на телото и главите, нанесувајќи им видливи телесни повреди, по што со возилата и бесправно исечените огревни дрва побегнале од местото на настанот. По преземените мерки од страна на полициските службеници од Секторот за внатрешни работи Штип, лицата се пронајдени.